Јас сум пред Домот на Рома, каде во овие вести разговарам токму со авторот кој што има низа критики за американската политика што ја води кон Македонија. Добро вечер, амбасадоре Никовски. За еден час имате промоција на вашата книга. За многумина контроверзна поради тоа што може би сте еден од редките кој што отворено, јавно говори против, да речам, американците. Што толку им замеривте на токму на Вашингтон и на нивната политика? Видите, не се работи ништо антиамериканско, ништо не е против Америка. Напротив, ова е еден обид за анализа, за дијагноза на она што ни се случува веќе 20-тина години. Знаете, се заедно, не може на Грција да ја блокира Македонија, да го доведува целиот регион во опасност за некои своји лични и тесни интереси. Се работи сепак за глобална политика, за една голема сила, која своите интереси во Балканот, после распадот на Југославија, ги реализира со едно нагласено свое присуство, кое се, нели така, ефектуира со подршка на албанската кауза, независноста на Косово беше до вчера незамислива, не така, а без Косово немаше да биде можна ни 2001-та, така и нас. Значи се работи за една анализа која преку факти и аргументи се обидува да покаже дека целиот проблем со нашето име, непризнавањето, блокадата пред НАТО и ЕУ е де факто режирана и бережирана од Вашингтон. Тука нема ништо што јас тврдам и сметам дека е така. Факти и аргументи, ситуации, анализа на тие ситуации, личности, кој што рекол, кој што кажал, кој што направил, што недосмислено покажува дека на вистина нашиот противник од другата страна се Соединените Американски Држави, а Грција само еден играч кој има може би само, да речем, го држи проблемот во своја, ето, од почетокот има некаква лиценца, да поточно кажеме, и ништо повеќе. Оно што официјално го сопствуваат македонските власти, но и исто така и американските власти, дека Америка е стратешки партнер на Македонија и тоа е неспорно. За да биде поинтересно на гледачите, може ли да ни изведете некои сегменти од вашата книга, велите анализа, кои се вашите конкретни докази, кои што ги темелите и кај што тврдите дека Америка е главниот виновник што Македонија е надвор од НАТО и толку не може да го реши проблемот со името? Видете, тоа е наша голема погрешка која тврдиме дека американци за наш стратегиски партнер. Тоа не е точно. Ќе кажам само неколку примери. На пример, во Советот за безбедност во 93-та година беше оспорен нашето име официјално. Во Советот за безбедност беше флагрантно прекршена повелбата Уставот на Обединетите нации. Тоа не може да го направи ниту една друга земја освен Америка. Америка доминира во Советот, во светската организација, таа е главна носечка сила на Советот за безбедност, таа е главен финансиер на светската организација, не е така? На сите нејзини операции, на сите нејзиното обстојување, и ни Франција, ни Велика Британија, кој се исто така постани членка, ни Шпанија, кој беше во тој период привремена членка, не може да ја кршат привремената слобода без согласност на Америка. И да не беше носител Америка, без нејзина согласност не може да се направи тоа. Значи, та, ако не беше носител, беше бар од истата страна на баркадата. Второ, да ја земе 2001 година, за да беше можно да се случи тоа што се случи, да косовските единици, де факто, она е формирана на Косово, генералштабот беше на Косово, првите три месеци секој ден Сабајле влегува во земјата, врши операција, врши лом во земјата и зулум се враќа назад. Зар е можно каде од Косово, каже, имаше преку 30.000 американски војници, од купно 50.000 на НАТО, каже, што ЦИА и сите тајни полутајни служби беа тамо, да сето тоа се случува, а ти да не знаат. Не е возможно. И знаете што е крупски доказ дека за сето тоа стоеше Америка? Македонските албанци, ПДП и ДПА, тогашните главни партии, нема поим што се случува во земјата. Тие беше сите изненадени. Значи, ако беше тоа сеалбански проект, а не некој друг да стоеш за тој проект, можно ли беше да ПДП и ДПА не знаат? Тачи, Џафери и Мери од тоа време. Нема поим што се случува, разбирате. Тие дури подоста ме вклучени во целиот проект со така наречената Призренска декларација, која де факто нацртот, грото од текстот на Хрисиот договор, донесен од Фровик, кој тогаш дојде, ги однесе тамо и прв пат македонските албанци, представите нашите албански партии, се сретна и со Али Ахмети и подпишува декларација која подошто се претвори во Охридскиот договор. Нели гледате мала контрадикторност на вашите тези, ќе го земам само како аргумент признавањето на Америка на Македонија под уставното име. Дали е тоа доволен до аргумент дека Македонија е стратешки партнер на
Вашингтон. Видите, и американски дипломат висок ми го потврди тоа, а мислам тоа не е спорно. Америка го призна нашето уставно име само за билатерална сораб, билатерална комуникација, не, значи генерално. Во моментот кога треба се одржи овај референдумот за новата новата административна подоба на земјата. Кога непотребно, кај непотребно се албанизираат делови, како што е Кичево, Струга. Значи, за да се успее тој, за да не успее тој референдум, тие не го признаа името Република Македонија, велам само за внатрешна меѓусебна употреба, и сега се првите кои да јавуваат дека чим ќе се договориме ние со Грција, а со Грција ние никога ќе се договориме, тие ќе бидат први кои ќе користат новото име. Значи, тие ќе го фрлат на бунище тоа што не го признаат тогаш уставното име, а од друга страна ќе се остане администрацијата на државата. И уште еден факт во исто насока во кој ви прашувате, нели претседател од Буш се заложи лично во Букурешт да Македонија биде примена под референцата. За 24 часа беше демантиран. Некој велат дека тоа Грција го направи. Зарем можно да Грција, било која Грција, мислам, може да го спречи американското председател да направи нешто што наумил? Не може. Тоа беше случај дека Буш беше на крајот свој мандат. Веќе беше јасно дека ако Македонија влезе во НАТО со референцата, нема веќе прекрстување на македонскиот народ и тоа беше спречи. Да беше Буш на почетокот на својот мандат или во средината, он ќе успееше, Македонија ќе станеше членка. И дека не беше Грција за сето тоа и Буш една потврда, многу, многу силна, многу јака. Турција, знаете, наш силен поддржувач и за НАТО, и за ЕУ, и во целина, односните земји се изворедни. Замисли дека Турција ќе дозволеше да Грција е спречи Македонија ако не беа американците подали тоа. Ти не сакаш да се обучат со Буш, али со Турција ќе се, со Грција ќе се очеја и то како. Во контекст на проблемот зимето е што го спомнавате вие. Денеска актуелна е средбата на грчкиот премиер Самарас со германската канцеларка Ангела Меркел. Медиумите, но и грчките политичари умешно го ставија зад завеса, да речам, билатералниот проблем. Се говореше само за економската криза. Можено ли е да очекуваме до декември раздвижување, односно директна вклученост на канцеларката Ангела Меркел? Дај Боже да канцеларката Меркел се вклучи по-агресивно, по, мислам, офанзивно за помогне на Македонија. Меѓутоа, не заборавајте дека дека трае кризата во Грција, нити Германија, која е носечки фактор на Европската унија, нити било кој друг на светот ке се ангажира било што како притисок врз Грција, бидејќи не заборавајте, од еврото зависи од грчката криза. Ако Грција утре излезе како што намерава да исфрлат од еврозоната, беа свесни дека паѓа евро. Разбирате, Германија е најзаинтересирана за еврото, така Германија исто така покажува интерес да се реши овој спор. Меѓутоа, не заборавајте, нема ништо посвето за нив од економијата, а еврото зависи од Грција и Грција ќе биде се уште во дрчам галена и милувана од нив, само да не дојде до таков еден распад, бидејќи тоа и се распаѓа и целата Европа. Господин Николски, благодарам што бевте дел од вестите. Ви посакувам во тираж на вашата нова книга.